Тука се примени во болницата 8 септември 37 лица, понатаму 8 на скопските клиники, двајца во Тетовската болница и една пациентка која што овој помошта за жал реанимацијата не успеала во старата градска болница. Но кеска се оперирани тројца пациенти на скопските клиники и една пациентка тука во 8 септември.